Верниците од исламска вероисповед рано узутринава ги започнаа рамазанските пости, кои ќе траат 30 дена. Почнаа денеска, а завршуваат на 20 април. За време на постот, верниците од изгреј сонце до зајди сонце се воздржуваат и од јадење и од пиење. Според исламската религија, постот, кој е еден од исламските столбови, е задолжителен за сите верници за нивно физичко и духовно прочистување. Верниците задолжително треба да се воздржуваат од лоши зборови и дела. Постењето е верска обврска на секој полнолетен здрав муслимански верник, но не е обврзувачко за болните, бремените жени и работниците кои вршат тешка физичка работа. За нас муслиманите да постиме и само не да постиме со желудок, треба да постиме со уста, со нос, со уши, со очи, со рака, со нога. Како се пости? Со уста, со нос, со уво, со очи, со рака и со нога. Значи, не треба да лажеме, не треба да крадеме, не треба да чуеме лошни зборови, не треба да думаме лошни зборови. Значи, тоа треба целосно, со целото тело да се држе месец Рамазан. По рамазанскиот пост на 21 април е Рамазан Бајрам, кој се чествува три дена. Тогаш семејствата се собираат на празнична трпеза, се посетуваат роднини и пријатели. Рамазан е деветиот месец во исламскиот календар. Првиот ден од Рамазан Бајрам е државен празник.